Да се влијае на свеста на мотоциклистите во однос на грижата за својата безбедност. Ова е целта на превентивната акција која веќе 7 години по ред ја реализираат членовите на мотоклубот Носачи на крстот, заедно со секторот за внатрешни работи Велес. Според статистиката, Велес е град со најголем број на мотори по глава на жител во Република Македонија. Топлото време или кратката релација се најчестите изговори на моторџиите кои не носат кацига. Ако се научиш да носиш кацига, тоа е исто како мобилниот. Без мобилен не успееш, не успееш. Ете, таква е навиката, верувам. Нашите членови на клубот, заедно во соработка со сообраќајната полиција, денес ги сопираат моторџиите од градот, чисто само опомена, едукативна опомена, да барем да носат кацига, ако не освен дел, тоа е еден дел од заштитната опрема која треба да ја поседува секој моторџија, но во град барем да носат кацига, бидејќи сепак кацигата ја чува главата. Неносењето на заштитен шлем е казниво, а возачите кои не ја исполнуваат обврската поминаа само со опомена овој пат. Од мотоклубот велат дека ваквите превентивни акции се добредојдени, со цел да се влијае, посебно кај младите кои допрва почнуваат да возат мотор, да бидат безбедни учесници во сообраќајот.